Размислувајќи неконвенционално, Лексус тетовираше автомобил. Задачата за да го оствари ова единствено уметничко дело и припадна на водечката лондонска уметничка за тетовирање Клаудија де Сабе. Користејќи специјална дупчелка на место фина игла, таа на белиот автомобил од моделот UX нацрта во одушевувачка слика на посебен вид јапонски краб, кој како мотив е познат од нивната традиционална уметност и е символ на добрата среќа и упорност. Иако за прв пат работи на метал, а не на човечка кожа, таа покажа голема вештина во техниката. Работејќи со исклучителна прецизност, откако го симна површинскиот слој директно, го обработи металот под него. За основата се користени 5 литри висококвалитетна автомобилска боја, а деталите се истакнати со листови злато кои им дадоа уникатен тридимензионален ефект. На крај сето тоа е покриено со слој заштитен лак. За целиот процес и треба 6 месеци работа. Оваа интерпретација на компактниот кросовер на Лексус нема цена, а хонорарот на Клаудија изнесуваше 120.000 фунти.